No problem. Enjoy. Bye bye. A koľko? 10 minút. Kona ako za koby veľa futurská tá séria ako... Dobro utro na City, dobre daj v tej vo už jedno video, vo koje što patúvame so ta šeto. Dnes sa rekov tie šetam dneska padakia, se nadeva teka ti ti vidam balonite. Međuto a snošti, koga se vrativ kaj smeštajot, človek mi reče deka poradi vremeto, nema dima balonia i gledate se za oblači, ke imalo navodno veter siren i nema dima dnes baloni, se nadevam ja sutre sa bajle, bideki večer vas sum tuka, se nadevam deka utre sa bajle ki ima baloni i deka ke gi konečno vidam. A sega malce aske si vozim tako lava niska padakija, negde ke jadam, negde čaj ke pijam, negde kafe ke pijam i opšto ke gi razgledam nekoj mesta šo se odkade što poletuvat balonite, bideki ima poveke dolini. I temperatura ta denes opadna, maksimalni 14-15 stepeni se denes. Otekot na den od včera beja 22-23 nekade. I sa sveća deka je svežo, ja ne si ikvado v zimskite na rakvici, ja rekov nemam gajle. I ne bi trebalo sepak kratki rastanje, tko će vozom. No osjećam veke malce ladovina vo racet. Ima mnogo aktivnosti što može da se prat vo Kapadokija, osven toa što možete da letate so baloni, isto tako možete i da se vozite vo 4 cikli, vo 3 cikli, kako što vidovte pred malko od levata strana. Imate isto tako i opci so helikopter da se vozite, barem znak jedan vidov tako. Imate i opcija konji da javate, tako da ima raznorazni aktivnosti. A nije već i gledame ti interesni karpi na Kapadokija vo site strani bukvalno. A ja momentalno odam da ja vidam dolinata na ljubovta. Tako se vikad na dolina, međutaj ima mnogo dolini so tije formirani karpi tuka. A viš kak je prat. I tuka malci ofroat imame. Se nadevam nema kalo i da ima nešto. Da ne se naplaće slučajno. Se naplaće. Aaaa, koliko? 10 minut. Se plaća 10 liri za motor, toa se 16 denari. Ja sprvo ga vidio po golemite sumi za autobusi koji što beja. I beja 150 liri, to se 200-300 denari, vidi to se pak za autobusi za po golemi vozila. A veke gledam, ima dosta vozila nam. I nabližujeme, tuka pak nešto izgleda se naplaća za natamo, međuto ne znam, ostanuva da vidime. Thank you.
A od imej Kamelia sprawa myślę w konizie. Слышно финача збарая, еден туристички водич имаја. А овие карпите уште ги викале печуркести карпи, бидејќи личеле на печурки. А имаше и долу пат, ќе видам, ќе пробам, ако има, ако го најдам, да слезам. А во меѓувреме малце офроад ќе повозиме. Мислам дека ова е еден прекрасен начин да се помине утрото. Уште балоните да беа свајле, ово ќе беше се супер. No problem. Enjoy. Bye bye. Додека си возев низ планините, одев кон Ѓореме, ме замоли господјата да ја однесам до автобуска, требало автобус да фати во 11:30, а беше 11:20 негде садот и ајде му реков, па дојде само еден па си велам го фати. Добре мрднете, бо... Иначе аз Ѓореме, сакав прво Уруѓуб додам, после да дојдам Ѓореме. Но ете и Ѓореме, сега дојдов. Сега одиме Уруѓуб, сакам во Уруѓуб да појадувам нешто. А еве и одниско од тие карпите. Еве тука лево имате и паркирани 4 цикли, таму имате и коњи за тоа што ви велев, дека можете активности различни да правите тука. Еве и тука коњи. А горе иначе камилика и шо имаше, каде што имаше поглед на долината, 10 евра беше 5 минути возење на камила, 20 евра 15 минути, нешто така. А пред да одам за Уруѓуб, по пат ми е и уште една долина. Црвена долина се викава. Додам да ја видам и таја. А градот Ѓореме, иначе буквално центарот на Кападокија, сите активности во главно се движат околу градот Ѓореме.
Čo i tuka dane se plať? I tuka se plať, ako sa gľa. 20 lir. Tri je se denári zová dolina. Nejsem mnohu skapicený té reálnou za motory. Chajna si spod stotka nemáš to vidí. Chajna za galičí to poslednú kola v 250 denári, koľko mi pobará, že som motor daj po minom. Koľko bevka je dolina tá na ľubov, tým máš pre mnohu ďubre dolu čaši, sturení. Nevieš ič strede, no rečem čisto a baš tam u ľudia mnohu vodat. A im máš kanta, nedeka nemáš. I od ovdje ima dobra gledka. Kovak je poletuva od balonit. Se gleda slučno cela ta dolina tuka. Si napravim ja si tuka jedna pauza. Interesna je dolina ta. Mnogo povek je se gleda od opšte od Kapadokije, odkoliko od prethodna ta dolina. Сега е време да одам кон Урѓуп. Lego v Urďup jas i tuka ľudia se hotely, restorány. Neznam tu koľko ima prenos. Gledajte samo što se slučilo. Ovo izgleda kako ubavo mjesto za pojadok. No prvo sakam dodam vojno selo Mustafa Paša i se nadevam tamo deka će ja vidam jedna kuća od jedna turska serija. Ako stignem do tamo pogledajte vi koja ako će ja vidite. Nema da kažem jas. Пристигнав јас во селото Мустафа Паша. Раздвижено село се гледа. Фокусирано на пешачење исто така се гледа. Исто така и тука многу ресторанчиња, многу кафичи. Dosta tesno uliče. Dami i gospod, ovo je konakot za koji bi velje po turskata serija koju go prepoznava neka kaži. Jes je gledav ko igraša ova turska serija. Hotel je sega ova napravljena, može biti toga beše samo za snimanje, ko koriste, ja smislav i restoranče,
Ще има масички нещо, но ете няма. Айде да мяс нагоре ока. Стръмно баги. А иначе сега и време да аз отлучам, що понатому, бидейки сакав да одам я се още на исток, кон Мелания, кон Мелатия, кон Малатия и Анте, потоа ван и да излезам на Црно море. Меѓутоа вчера во Малатия и Анте фати земјотрес од 6 степени, а Црно море цела недела другата пишуваше дека ќе врни, а помеѓу Црно море и Анте температурите ќе бидат од минус 8 до плюс 8 степени, така да ќе биде ладничко. И мислам дека сепак ќе се враќам покрај јужниот брег на Турција. Одам јас сега кај еден ресторан кој што го најдов вчера, сношти тоест. И отвора во 12:30 ресторано. И се надевам дека ќе има место, валјда не е некој кај што сите одат. Додуша сега сите може да се да шетат низ долините, така да. Би требало да има место. Ова се дел од тие подземни градови што ви веле гледате во Карпата внатре, излабени. Пристигнах јас кај ресторантот, да видиме што има. Јадов јас печурки со кашкавал со нешто во тавче. Беа многу бај на вистина, едно еспресо пијав, ме фати вкупно 462 лири, што ви се околу 700 денари. 42 лири, односно 10% од целата сметка, беа всушност за услугата плаќање, односно бакшиш, изнуден бакшиш буквално. Ви го носат со сметката и мора да го платите. Тоа не ми се бенди, са иначе беше и местото од високо, скапичко беше за скапичко, но убаво беше јадењето, барем тоа јас што го јадев. А беше најефтиновото буквално. Се друго беше над 500 лири. А сега јас одам чај да пијам во Невчехир. Тоа е друг град оддалече над тука, десетина километри. Пристигнав јас во Невчехир. Невчехир е иначе најголемиот град во мало регионче на Кападокија. Поголем е и од Аванос, и од Јореме. Улица е односмерна или не? Јас сега да најдам негде тука чај да пијам. Очекував дека по... како да речам... поке луѓе ќе имам, пораздишувам дека ќе... биди градчето, меѓутоа не е. Или па јас не сум на вистинското место. Многу продавници на низ градчево. И за алиште, и за јадење. Чајжилници слабо. О. Ништо од чајот во Невчехир. Ќе одам, ќе пијам во Јореме чај. А и така оди место до нешто не ми се бенди са.
Там варим имаши луѓе и полно чајдилници, место да пијате. Овде или јас не знам кај е центарот или нема толку. Стигнав во Гјоре, ме најдов кафич. Јас направив една пауза, ова е најскапото кафе кое што го пиев тука, 200 денари, 160 лири некаде, дори и повеќе од 200 денари. А сега да одам кон смештајот. А тука негде можам и да го завршам ова видео од Кападокија. Доколку ви се допадна, притиснете лайк, доколку и доколку веќе се немате, притиснете на дугмето subscribe со цел да бидете известени кога ќе излези моето следно видео. А до тогаш останете поздравени и чувајте се.